Дури пет пациенти ноќеска и подлегнаа на ковид инфекцијата во болниците во Штип и Кочани. По неколкудневна стабилна состојба и без починати, синоќа не ја преживеа дури четворица пациенти. Починати се три лица од Штип на возраст од 55 до 77 години и едно лице од Радовиш на 56 години. Во моментов во болницата во Штип се лекуваат 60 пациенти, од кои 43 се на кислородна поддршка. Во модуларната болница и на инфективно одделение слободни се 32 кревети. Информираат од клиничката болница во Штип. Во Кочанската болница исто така има едно починато лице. За денеска имаме исто 17 пациенти во модулната болница и пет пациенти што доаѓаат како дневна болница. 12 се на оксигенска поддршка и еден починат имаме у текот на минатото денонокие. Бројката на починати од последица на корона компликации се искачи на 396 лица, а во моментот во регионот има 1114 активни случаи на ковид инфицирани.